Народните носи во Средна и Источна Македонија, во споредба со тешките и монументални народни носи од западниот дел на Карактеристичен дел од машката носија е скутина со црно-бели прави шарки, што се носи во составот на секојдневната носија како практичен деталј, но и во празничната како украсен и обреден нејзин состав. На носијата од бабуна се надобрзува народната носија од пределот Овчеполе со слична стилска композиција, но со одредени разлики во оформувањето и окрасувањето на поделните облеки. Во женската носија кошулите се од бело домашно платно со разнобојни пругасти шарки, означени со народниот назив кенари, а на ракавите се украсени разнобојни тантели, ои. Елекот со широк звонест долен дел поставен е со дебело конопно платно и со прошиени конци, сиот е малку набран. Украсни ои застапени се и на другите делови од носијата. Околу половината се опашува тесно декоративно орнаментирано појасче, означено со народен назив дзуница и скутина наречена пешкир, со вткаени пругести и ситни геометриски шарки. Платнените облеки во машката носија се од тенко кенарлија платно, со кусо безракавно елече, преклопено на градите. Ткаен пругасто шарен волнен појас. А машката скутина вута е со тесни црно-бели пруги и ситни геометриски шарки на долниот дел. Специјални овчарски наметки во овој предел, во минатото познат по особената застапеност на овчарството, на што упатува името на пределот Овчеполе, се кунтеш од светло-сива валана волнена ткаенина со украсни црни гајтани и кожув од штавена овча кожа. Овие два вида облеки, отпорни на студи влага, придружувајќи го овчарот, биле постојан состав на носијата на сточарот, како облеки, но во исто време и како постилачи и покривачи при спиење на отворено. Па оттаму и констатацијата во народот: овчар без кунтеш и кожув е како без куќа. Подрачјето на североисточниот и источниот дел